Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренесе со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. И со оваа наша вечерашна емисија, почитувани слушатели, ќе се потрудиме да ги дадеме прилог за празникот Василица и Водици, како и македонската нова година со благослови и песни. Утре е празникот, поточно денес е празникот Свети Василие или Василица, а на 18, 19 и 20 е Водокрст, Богојавление и Водици. Па сите оние кои го носат името на Свети Василие, Јордание и Свети Јован, нека им е честито и вечно, а посебно на мојот драг пријател Јонче Ивановски, потоа на Василка Узуновска, Васко Недановски, на кој исто така му го честитам и роден денот. Но на самиот почеток еве и една жална вест. По подолго боледување на неговата 81 годишна возраст почина нашиот сонародник Ставре Костовски од село Рудар и Преспа. Овој наш познат сонародник и од моја страна многу почитуван Ставре Костовски, ако како мало дете судбината си поигра за да го оддели од своите најблиски, од своето родно огниште, овој пат таа клета судбина или поточно птицата на судбината ги закачи нејзините железни канџи, одделувајќи го за секогаш од неговата сопруга, синовите, роднините и пријателите. Неговата смрт не е последниот негов сон, туку последно будење, кој е и почеток на патот кон бесмртноста. Тешко е кога ќе се случи вакво нешто, поготово сега во фамилијата Костовски. Но животот е таков. Сепак Ставре ќе биде во срцата на своите за секогаш жив. Посмртните останки ќе бидат изнесени во капелата Медвел Семетери, а после на почит можете да му оддадете утре од 5 часот попладне до 8 часот навечер, додека пак погребот и опелото ќе биде на 16 јануари во истата капела од 10 часот утрото. Остануваат вечно да го жалат неговата сопруга Невина со синовите Сашо и Дејан Костовски, братот Вангел со фамилијата, како и сите негови најблиски роднини. Сочувство до фамилијата на Ставре Костовски и од името на редакцијата Глас од Македонија, а посебно од името на мојата фамилија. Ставре, почивај во мир. Стани, сестро, стани. Душа бистра
Организацијата Обединети македонци ова година го одбележува Гоцевиот роден ден на 3 февруари со банкет во салата на црквата Свети Климент Охридски со богато јадење и музика со Сонја и Оливер. Ќе поминете пријатна вечер. За резервации побарајте го председателот Драги Стојковски на телефон 416 823 6520. Да повторам 416 823 6520. А сега за прилог за празникот Свети Василий. Иначе Василий значи во сила, најсилен, затоа и се вика Свети Василий Велики, а потоа и за празникот Водици. Свети Василий Велики е еден од најголемите светци на христијанството. Роден е во 330 година во Неокесарија, во Понт, од родители Василий и мајка Света Емелија, кои двајцата потекнувале од познати и богати фамилии, но уште позначени по својата христијанска вера и живот. Василевата баба по татко, Света Марина, по старата била ученичка на Свети Григорий Чудотворец, епископ во Неокесарија, кој едва го преживеал прогонувањето на христијаните. Младоста му поминала во времето на царувањето на царот Константин Велики, кој беше од 306 до 337 година. Свети Василий најпрвин се школувал кај својот татко, кој бил реторичар во Неокесарија, инаку сето ова е во денешна Турција, а порано беше Македонија. По смртта на неговиот татко во околу 345 година тој го продолжил понатамошното школување во Неокесарија Кападокиска, каде школски другари му биле Грегори Назијанин и Јулијан Апостата, или Јулијан Отпадникот од Кесарија. Свети Василий заминал за Цариград, каде кратко време учел кај еленскиот ритор Ливани, а потоа во 352 година заминал во Атина. Таму го ја проучил филозофијата, диалектиката, реториката, астрономијата и медицината. За Василевото образование најдобро сведочи неговата голема ерудиција која се сретнува во неговите дела, каде големиот познат на класиката Фоти го ставил во ранг со Платон и Демостен. Во Атина повторно заминал за Ерусалим, каде на 30 годишна возраст бил покрстен од страна на епископот Максим во реката Јордан, а потоа ракоположен за отец во црквата. Според христијанското верување, Свети Василий го раздал својот имот на сиромашните и тргнал во 357 година кон Александрија, Египет, Палестина и Месопотамија, учејќи го монаштвото. Во областа на монаштвото оставил и многу поуки, зборувал и пишувал прекрасно за покајанието, пороците и добродетелите, смртта и воскресението на душата, спасението. Во Египет останал кај архимандритот Порфити, каде се задржал околу една година. Потоа го посетил и Ерусалим. Во 360 година бил поставен како дјакон, а подоцна и како свештеник. Во 370 година Свети Василий станал епископ по смртта на Евсевиј. Погледите на заштитниците на никејската вера се свртиле кон Василија. Притоа неговиот збор за архиепископ на Кесарија, Кападоксија, биле аријанските крвопици, бидејќи се плашеле од неговите храбри проповеди и разобличувања. На ова должност според христијанството, Свети Василий честопати испреќал кон верниците канонски поуки и совети, кои подоцна станале канони за целата црква. Изградил многу бројни болници, старечки домови. Мирот во црквата Свети Василий не го доживел и покрај тоа што нему му се припишуваат најголемите усилби за Вториот Вселенски собор во Цариград 381 година, каде се донело одлука против сите ереси и раздори против кои Василий се борел. Починал на 31 декември 378 година, ова е по стариот календар, и свечено бил погребан на 1 јануари 379 година, по стариот календар, или по новиот би дошло сега 14 јануари. Ден кога се слави неговиот помен. Дел од останките на Свети Василий се наоѓаат во црквата Свети Кирил и Методи во Струмица. Инаку во црковните богослужби најчесто се е нарекуван пчела на црквата Христова, кој им дава мед
на верните и осилно на кривоверците. Сочувани се многу бројни дела на овој отец на црквата, богословски, подвижнички, канонски и литургија наречена според неговото име Василевата литургија, што се служи 10 пати во годината и тоа на 1 јануари наспроти Божик, на Велики четврток и на Велика сабота. Одиме сега со празникот Водици. Водици или Богојавление, денот на кој според христијанското предание Свети Јован Крстител го крстил Исус Христос во реката Јордан, се прославува на 19 јануари кај црквите што го користат јулијанскиот календар, односно стариот календар, вклучувајќи ја и македонската, а на 6 јануари кај црквите што го користат григоријанскиот календар. Со тоа му се дава значење на крштевањето како едно од повеќето свети тајни на христијанството. Крштевањето значи и духовно раѓање, односно почеток на човековото живење во верата. Затоа кумот се смета за духовен родител на крстениот и најблизок роднина. Со овој празник завршуваат не само 12-те така наречени некрстени денови, туку и циклусот зимски празнувања во кои спаѓаат уште и свеченостите поврзани со Бадник, Божик, Новата година, односно Василица и слично. Богојавление бил празник на предхристијанскиот бог давател Дајбог, кој го ги исполнувал желбите на луѓето кои му се обраќале при отворањето на небото. Имено според верувањето ноќта спроти празникот точно на полноќ, на глуво доба се отворало небото и на сите што будни ќе го дочекале тој час, Бог им ги исполнувал желбите. Според едно предание од Охрид, како што забележал велгоштанецот, односно охридјанецот Кузман Шапкарев, некој човек што во овој миг го огледал на прозорецот, сакајќи да му даде еден осмак пари, по погрешка рекол: "Дај ми Господе еден осмак глава." И за чудо, на часот главата му пораснала колку еден осмак, па не можел да си ја тргне назад од пенџерата и му останал надвор од пенџерата, а тој како закоан на неа. Тој час, како што се верува и водите престанувале да течат, за миг биле многу лековити. Од таа вода да се налеело можело да се лекуват разни болести. Ако пак не се налеела во тој миг водата, можела таква да се направи откако ќе се освети или покрсти по специјален обред што го изведува свештеникот. Водици се празнува 2 дена. Првиот ден 19 јануари, освен Богојавление и Водици, уште се вика и Војордање или Јорданije и машки водици, а вториот ден 20 јануари собир на Свети Јован Крстител уште се вика и женски водици. Како што забележал Кузман Шапкарев, во минатото во Скопје бил познат обичајот капење на младоженците. Првиот ден од празникот ги бањале зетовците и машките деца првенци, а вториот ден невестите и женските деца исто така првенци. Овој обичај се изведувал на тој начин што ги носеле на реката Вардар, а таму по специјален обред ги попрскувал со пеана или светена вода. Познато е дека на првиот ден од празникот по коледица одат само мажите, а вториот ден само жените. Денес традиционално во Македонија, во речиси сите населени места, свештениците го фрлаат ритуалниот крст во некоја поголема река или вода, езеро или базен, а луѓето скокаат во водата и се обидуваат да го фатат крстот. Се смета дека на тој ден сите води се крстени и исто така оној што ќе го најде крстот ќе биде среќен во следната година. Овој ритуал го символизира влегувањето на Христос во реката Јордан. Во библиската Палестина на реката Јордан се слушал гласот на пророкот Свети Јован Крстител, кој ги повикувал луѓето да се покајат за сите гревови и да примат крштение. Ги крштевал луѓето од Ерусалим и од цела Јудеја. И Господ Исус Христос доаѓа при Јована на Јорданските води. Тој ја позна величината на Христовата божествена природа и затоа зборува: "Еве го јагнето Божјо, кое ги изеде гревовите на светот врз себе." Тој го крштева Христа во реката Јордан. Со тоа Христос го потопи парадителскиот грев и гревовите на сите луѓе од постоењето на светот. Штом се крстил, излегол од реката, му се отвориле небесата и Духот Божји во телесен вид како гулаб се спуштил над него. Глас од небесата говорел: "Ова е мојот возлюбен син, кој е по мојата волја,
Гласот на Отецот е упатен кон неговиот син, но поради него ги повикува сите луѓе од светот да станат синови и ќерки Божји. Ете, тоа беше и прилогот за празникот Водици. Па нека е честит и денешниот ден Свети Василий или Василица, па и Водици и честити имен ден на сите кои го носат тоа име. Утринското кафе е навистина и најсладко. Меѓутоа, тоа е и за ваша душа. Но тоа може само Тим Хортонс, посебно во Скарборо и Истјорк, чии собственици се Стив и Дени Браун, со нивниот татко Џорџ Браун од село Буф. Но не е само тоа. Во Тим Хортон можете да си земете утрински појадок, исто така донаци или крофни, како и други сладки јадења, но и да си ордирате јадење, сендвичи, доколку одржувате некои митинзи. Повелете, Тим Хортон секогаш е до вас, покрај вас. Westmount Guarantee, инвеститор за сигурна гаранција за комерцијални билдинзи, за кондо, исто така депозит иншуренс финансинг. Нашиот сонародник Джим Еманолидис го докажува сето тоа. Телефонот е 416 712 4038. Секој ден посакува да живее во удобен стан, во удобна куќа. Крис Клашов од фирмата Royal LePage State Realty е покрај вас. Завртете го телефонот на 905-520-1474 и побарајте го Крис Клашов, кој со неговото 20 годишно искуство најдобро ќе го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на куќа. Телефонот е 905-520-1474. Срцето пак на Ниагара со трите луксузни хотели во Сент Катрин, Хамптон Ин, исто така Бест Вестерн и Халади Ин, но многу повеќе дочекот во овие хотели од страна на персоналот, а посебно од собственикот Том Ничополос, кој запознат веќе од голем број на гости од речиси целиот свет. Но не само тоа, тие располагаат и со 2 спортски сали, односно фит центерс, даваат интертеймент, а за љубителите на боулинг исто така ви овозможуваат како и други рекреативни игри. Додека пак за било какви сечености, свадби, свршувачки концерти, митинзи на располагање ви стои парква и банкет салата со капацитет до 1000 гости. Јавете се на 905-380-1550. Да повторам, 905-380-1550. Партнер Гоулинг LLP, тоа е адвокатската фирма на сите врсти на лоери. Еден од нив е и Питер Симеон, позната адвокатска фирма низ цела Канада и Америка. Доколку имате потреба од лоер адвокат, побарајте го Питер Симеон на 416-898-4506. Повторувам, 416-898-4506. Сите знаеме дека и воздухот и водата се загадени и секој бара да оди во природа и да пие чиста вода. Но имаме и фирма Continental Carbon Group, која филтрира водата за пиење, воздухот и отпадните води. Не случајно името на ова фирма Continental Carbon Group со нејзиниот сервис можете да го видите во голем број на индивидуални фабрики, разни институции, државни и приватни фирми. Јавете се на 905 за ваша потреба 643-7615. Да повторам, 905-643-7615. Македонската православна црква Свети Наум Охридски од Хамилтон со свештеникот Ангел Странчев ве повикува секоја недела и за македонските православни празници на заедничката богослужба од 10 часот утрото. Но не е само тоа. Повелете за било какви свечености, свадби, крштевки слично. На располагање ви стои банкетната сала која собира капацитет до 400 гости. За било какви информации јавете се до менаџерката Мери на 905-975-5395.
Апелирам и до сите вас да ја помогнете радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи, било со донација, реклами, честитки, да ја помогнете и да продолжи понатаму да се емитува ова радиопрограма. Кујната пак е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Тримак Гранит е вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината. Не чекајте, јавете се и побрајте го Алек Кирков, мајсторот за каунтертап. Телефонот е 365-888-6096. Да повторам, 365-888-6096. Дали знаете дека нашиот сонародник Џан Бионовски со својата професионалност го зазеде заменик директор или вајс президент во Bank of Montreal? Investments for High Net Worth Individuals. Телефонот е 416-827-7809. Но тука и комерцијалната фирма за купување и продавање на објекти, билдинг и слично, VP Cushman & Wakefield. Ова фирма со нашиот сонародник Кен Карулас. Бизнисот го има проширено дури во 60 држави во светот. Ако ви имате потреба од него, побарајте го на 416-756-5406. А трите модерно опремени ресторанти Elgin Water Manor во Стони Крик, Terrace on the Green во Мисисага, Lincoln Estate во Вајнленд, Онтарио, ви нудат и да ги направите вашите свадби, армаси, крштевки слично, повелете на еден фамилијарен ручек или вечера во нивните ресторанти. Собственикот Питер Трајковски со задоволство ќе ги направи вашите веселби да бидат незаборавени. Телефонот е 905-459-4447. 905-459-4447. Оркестарот Децата од Буф со нивниот раководител Крис Клашов, познат не само во македонската комуна на Канада и Америка, тука и низ целиот свет и ке преку 40 години ги забавува македонците, а е единствен оркестар со автентична жива музика овде во нашата околина. Затоа за вашите свадби, армаси и слично побрајте Крис Клашов на 905-520-1474. Да повторам, 905-520-1474. Македонската православна црква Свети Климент Охридски со храмот самата црква го краси самото Торонто. Во неја на располагање ви стојат 3 реномирани сали за вашите фамилиарни веселби, свадби, свршувачки, крштевки и друго. Јавете се на 416-421-7451 и уживајте во домашен амбиент. Истовремено повелете на неделните богослужби, а исто така и за македонските религиозни празници од 10 часот утрото. А сега емисија за дружба и веселба. Čekam vikend da mi dojde puštam televizija. Čaši prava sofra, kako da su mejana. Ajde narode, da zapeve. Den pesma vesela, evo tarakija, meracina dušava. I da se odbijam, doma su meskita, gledam mejana. Ajde narode, zapeve. Den pesma vesela, evo tarakija, meracina dušava. I da se odbijam, doma su meskita, gledam mejana. Во продолжение, како што реков, вечерашнава наша емисија ќе биде посветена на празникот Стара Нова година, Македонска Нова година и Васелица.
сурова година, весела година, голем клас во нивите, пченицата до појасот, голем гроз во лозјата, голем род во градина. Да се родат дечиња и облизнат овци со јагниња, богат да е берикетот, со армаси, свадбари, со радости и веселби, живи, здрави до година, до амина, за многу години. Нека отпочне македонската нова година со радост и веселба. Па ајде, сите заедно да си речеме една песна. Pesna, jednaš majka, juna kralja, a i toga i ne pogaja, ono mi je bilj, rano peje, pevo maj mesec. Ajde da reči me uštenaš, da se skora dva, pa ti dve oči cuca ima, jednaš majka, juna kralja, a i toga i ne pogaja, ono mi je bilj, rano peje, pevo maj mesec. Jednaš da se skora tri, pa ti tri noze piruspija, dve oči cuca ima, jednaš majka, juna kralja, a i toga i ne pogaja, ono mi je bilj, rano peje, pevo maj mesec. Ajde da reči me uštenaš, da se skora četiri, pa ti četiri boski krava ima, tri noze piruspija, dve oči cuca ima, jednaš majka, juna kralja, a i toga i ne pogaja, ono mi je bilj, rano peje, pevo maj mesec. Jednaš da se skora pet, pa ti pet prsti raka ima, četiri boski krava ima, tri noze piruspija, dve oči cuca ima, jednaš majka, juna kralja, a i toga i ne pogaja, ono mi je bilj, rano peje, pevo maj mesec. Ajde da reči me uštenaš, da se skora šest, pa ti 6 meseci, pol godina, pet prsti raka
цуца има еднаш мајка јунак раѓа, а и тога и не погаѓа, оно ми е биль, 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 рано пее, пее во мај месец. Еднаш да се сторат 7 пати, 7 дена во недела, 6 месеци по година, 5 прсти рака има, 4 боски крава има, 3 нозе пирустија, 2 очи цуца има, еднаш мајка јунак раѓа, а и тога и не погаѓа, оно ми е биль, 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 рано пее, пее во мај месец. Ајде да речиме уште еднаш да се сторат 8 пати, 8 моми на орото, 7 дена во недела, 6 месеци по година, 5 прсти рака има, 4 боски крава има, 3 нозе пирустија, 2 очи цуца има, еднаш мајка јунак раѓа, па и тога и не погаѓа, оно ми е биль, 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 рано пее, пее во мај месец. Поради совпаѓањето со празникот на Свети Василий и Божик, овој празник во народот најчесто е познат како Василица, а тоа најповеќе асоцира на обичаите и верувањата поврзани со новата година. Василица се паѓа во периодот на така наречените некрстени денови, период што трае од Божик до Водици, кога според легендата Исус не бил крстен и ѓаволите се мачеле да го излажат да не се крсти и да не се исполни волјата Божја. Се верува дека овие денови за човекот се опасни, бидејќи тогаш мртвите се во движење, разни вампири, караконџоли, вештерки, самовели и други нечисти сили се активни и на сите начини сакаат да му напакостат. За заштита од овие негативни демони, човекот во овој период избегнувал некои потишки работи, но изведува и разни магиски и заштитни дејствија. Особено познати се некои обичаи како бабарските, русалиските и слично, од кои траги на почвата на Македонија се одржале и до денес. Посебно интересна е една драмска игра со маски која се среќа на теренот низ цела етничка Македонија, но секаде со различни имиња, според имињата на учесниците во играта. Во Охридско-Струшкиот крај Василичари, во Битолско бабари, во Скопско џамалари, во Тиквешелијата џаламари, во Разлошко сурваскаре, во Костурско и другите места во егејскиот дел на Македонија ешкари и така натаму. Иако во повеќе места ова драмска игра се играла во текот на сите 12 некрстени денови, сепак таа најчесто е поврзана со празникот Василица. Важно е да се одбележи дека, како ретко кој празник, децата одделно од возрастните новата година ја пречекуваат со посебни обичаи, игри и песни, кои многу се различни од оние што ги изведуваат возрастните, но се блиски до обичаите и песните што се изведуваат на Бадник. И на Василица, како и на Бадник, групи деца најпрвин околу заедничкиот оган, а потоа одејќи по куќите низ селото или градот, пеат пригодни песни за што добиват подароци. Од овие песни, како и коледарските од Бадник, немаат развиена мелодија, туку се кажуваат со скандирање, со карактеристични извици на почетокот и на крајот, а и во мотивската смисла се блиски. Низ песната се кажуваат многу желби, благослови за родна година. Децата носат прачки од дрен или од слива, со кои ги удират луѓето, особено старите и болните лица, обичај што се вика суровење, што значи и тие да се сурови како прачката, односно здрави. Тоа се прави и со домашни животни, особени со којните, воловите и овците, поради што домајкинот Василичарите ги одведува во шталата. Возрастните за овие прослави се подготвуваат од порано. Тие набавуваат прибор за маскирање, предмети за тропање и правење врева, како звонци,
клопотарци, тенајкиња, тенџериња, но и музички инструменти, гајди, кавали, тапани и слично. Со овие реквизити се создава голема врева која има цел не само да создаде весела атмосфера, туку и да ги заплаши и избрка лошите духови. Во васеличарските дружини одат луѓе веселници, луѓе што знаат да се шегуваат. Обичаите што при тоа ги изведуваат представуваат вистинска народна драма со точно определени улоги на учесниците, со маскирање и други елементи присутни во фолклорниот театар. Во Скопско овие дружини броеле 30 до 50 учесници, од кои се избирали четворица маскарџи, меѓу нив двајца били старци, а другите двајца ги играле улогите на две млади жени, невестата и орваната. Овие васеличарски дружини пак во секоја куќа или ако не ги пуштеле да влезат поради тоа што имале многу вулгарни во дворот, ја играле споменатата драмска игра, за што добивале подароци месо, граф, компири, зејтин и слично, од кои правеле заедничка гозба. Таму пак каде што не ќе ги дарувале, правеле некоја штета, најчесто кршеле нешто што ќе најделе во дворот, например плуг, брана, кола и слично. Се внимавало две васеличарски дружини да не се сретнат, зашто редовно доаѓало до тепачки што траеле се додека некој не загинел, зашто сведочат топонимите како што се Васеличарски гроб, Бабарски гроб и така натаму, што ги има низ цела Македонија. Постојат повеќе обичаи и верувања што се директно поврзани со започнувањето на новата година. Тука во прв ред е прогнозирањето на среќата и напретокот на секој член од семејството, како и на стоката и на земјоделските култури. Во загреана пепел или во нагорена црепна се стават зрно жито и во зависност од колку ќе скокне зрното, се гледа колку ќе има напредок во престојната година. Исто така во црепна се става жари и се покрива со вршник, а потоа се гледа тие што се изгорени со бела пепел ќе имат напредок, а тие што се изгаснати црни јаглиња ќе доживеат болест и несреќа. На Васелица во некои места и погачи или баница со пара, каде што се месат погачи, односно, како што тоа е во повеќе места се прави на бадник или на божик и со тоа се прогнозира кој член од семејството ќе биде најсреќен. Според некои верувања на Василица секој требало да се облече нешто ново за да износи во текот на целата година. Во селото пак Вевчани се одржува прочуениот Вевчански карневал, кој од година во година станува се помасовен. Во формата во која денес се одржува, во него гледаме мноштво традиционални обичаи, но и некои елементи што се од поново време. Во Вевчани Василица се празнува на 13 и 14 јануари, а василичарите се организираат во група зависно од маалската припадност во василичари од Горна и Долна Маала. Секој од овие групи си има свој конак каде што се собираат и подготвуваат. Секоја група си има свој василичарски бајрак што се чува во црквата Свети Никола и се користи само во оваа прилика. Бајраците се носат пред поворката додека василичарите шетаат низ селото. Секоја василичарска група има традиционални ликови: зет и невеста, потоа поп, ѓавол, глупавиот Август, зетот облечен во народна носија и носи патерица со која ги фаќа луѓето за вратот, ги доближува за да им бакне невестата рака, а тие ја даруваат со пари. Невестата секогаш е машко лице облечена во невеста и представува символ на плодноста. Составен дел на васеличарските групи се и свирачите кои ги веселат присутните. Василичарските поворки тргнуваат на 13 јануари на Пладне. Одделно одат горномалските и долномалските василичари. Ги минуваат сите улици одејќи надесно и застанувајќи на секоја раскрсница каде што играат. Василичарите ги подсетуваат сите домови и играат ора и пеат песни, пошто добиваат дарови во пари или продукти. Насекаде се пее василичарската песна. Rashire
Вечерта по полноќ околу 2 до 3 часот, откако василичарите ќе минат низ сите кујки, се оди на вода на познатите вевчански извори. Тоа е значено и со биење на камбаните. Тука се присутни сите селани, особено женскиот свет. На вода се носи литургија, котле или џум за вода, дрвена лажица и василичарска киска. Киската се прави од босилек, василичарска, растение со боцки и гранки од дрен. Сите тие се поврзуваат со црвен волнен конец. На изворите попот испева молитва со што ја осветува водата. Потоа се присутни во специјални садови, земат од водата и ја носат дома. Со ова светена вода се попрскуваат сите простори во куќата, со ова вода се подготвува и ѓомлезето или тури потпечи, во кој се става сребрена пара. Тој што ќе ја најде парата се смета за најсреќен во семејството. Киската се става на влезната врата и тука останува цела година како заштитник на куќата од разни лошоти, демони, несреќи, елементарни непогоди и слично. На 14 јануари најпрво им се оди во црквата, а потоа низ селото. Тогаш се оди во сите домови во кои има Васил и се честита имен денот. Попладне сите се собираат на сред село, каде што се игра василичарското оро, како и другите ора. Секоја група има свој оро, а потоа сите се обединувале во едно заедничко оро. Ете, тоа беше околу традициите за Василица, односно Стара Нова година, но затоа пак во продолжение ќе одиме со песни посветени за Василица.
Сура Суровице, каде си се осилила? Таму горе кај Дунава, што имаше, што немаше, златна чаша иконата, да служиме млада Бога Божикова и по неа Василица. Божик ни е на небото, слава ни е на земјата за многу години. Жолт мамул на леса, црвени јаболка во градината. Што има во камара, мене јајца во кошниче. Што има во градина, мене овоши во кошниче. Што има во кесево, мене пари во джепови. Трака, трака, Василица, дај ми, бабо, сланиница, да наранам дечињата, да им пукнат мешињата. Ој, сурој, довгодина повесело. Помене, бабо, помене, како струпска еретица, како прелепска ножница. Сурва година, голем клас на нива, голем грост на лозје. Живо здраво до година до Амина, пара до мајкине. Крсти носам Бога молам, да зароса ситна роса, да зароси ситна роса берикетна, да навеали берикетот пчениците, пчениците до појаси, а ржието до гредите, од 2 класа шиник жито, од 2 зрна 2 кутела, по полето мети млеко вино жито, да се рани сиромаси сирачиња. Господи помилуј, ви додоле, мили Боже, дај Боже дожд. Кинисал ми свети Јован во рај Божи да ми ојд, а по него стари татко назрум ми ојд. Назад, стари татко, тебе не те пушчат. Туѓо си орал, туѓо си копал, мегници менуал. Назад, стара мајко, тебе не те пушчат. Туѓо прала, туѓо ткала, што престало не вратила. Рајски порти затворени, а пеколски отворени. Откај се манастир соградил, тивија мори моме не беа ни дошле. Таквија моми мори не беа ни дошле, а сега ми дојде море Јана Белоградска. Кутка игра, море земјата се тресе, кога пее, море далеко се слуша. Дочул ја море овчар од планина, само себе море овчар преговара. Мили Боже, за чудо големо, дали грми или се земја треси? Дали грми или се земја треси или змија море на грама да свире? Нити грми море, нити се земја тресе, ниту змија на грама да свире. Треба да е море Јана Белоградска, море треба да е Јана Белоградска. Па среќна нека ни е нашата македонска нова година, почитувани сонародници и Василица, и многу радости и добро здравје во секое семејство. Токму со ваква честитка и желби за
нашите сонародници. Нашата пак сонародничка и моја пријателка Мица Кочовска од село Велушина, сеќавајќи се на денешниот празник од низините млади години, кога се собира гости за низиниот татко Васил, овој пат таа заедно со синот Джими, исто така синот Баби, сната Ребека и внучињата Едвард и Сирил, сака да го честита празникот Василица, за да секој семејство во радост го доочекува уште многу години, а Мица посакува да си дочека и свадби од незините две внучиња. Токму затоа и одбравме молитвата со Виолета Томовска. Нам да се извиша како звезда јасно греа и да запеа. Дај ми Боже сила небесна да се кренам, да се извишам како звезда јасно греам и на раду запеам. Нека расте, о Боже, радот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. Дај ми Боже љубов ангелска, плодно семе јас да посејам, да се родим живо ледено, вино зрелостено. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. И со тоа ги пристигнуват и последните 2 минути од вечерашнава наша емисија. Благодарајќи ви за вашето внимание, слушајте на идната недела од 6 часот навечер на 101.3 FM, кога повторно ќе бидеме во вашите домови со радио Часот Глас од Македонија. Вашиот уредник и водител Драгица Белчевска ви посакува добра ноќ и пријатна седмица и повелете за деновите за водици во сите цркви на богослужбата. Добра ноќ. Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие, нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме